Градоначалникот на Зрновци Борчо Коцев најави решавање на проблемот со водоснабдување во село Мородвис преку инвестиција за комплетна водоснабдителна инфраструктура. Наредниот период ќе се изврши инвестиција од околу 3 милиона денари во село Мородвис, односно изградба на брана зафат и изградба на каптаж. После овие дејствија ќе се изгради и нов резервар, исто така од 60 метри, 60 кубика, со што исто така на овој начин ќе се реши постојаното водоснабдување во село Мородвис на сите домаќинства. Изјавата Коцев ја даде за време на посетата на општината на претседателката на ВМРО-ДПМНЕ Гордана Димитриевска Кочовска. Општина Зрновци е општина во Македонија која што има најмал буџет, но и покрај тоа, со домаќинско работење, со едно посветено работење, со една комплетен ангажман на градоначалникот и неговиот тим, навистина може да се реализираат еве и овие проекти кои што беа ветени во текот, нели, на кампањата. Настанот ќе се одржи во рамките на партиската активност на ВМРО-ДПМНЕ насловена како „Промените се случуваат секогаш со народот“.